smireno saka da bide krsten, da go ispolni sve koji zavet koji što treba čovjeko da go ispolni. Bideći rekao, sve treba da se ispolni, sve što je zapisano na svetom pismu. I kako Bogo čovjek, se radja kako čovjek, žive kako vladenec, jeve doađa na rekata Jordan. Gledajći go sveti Jovan, se začuduva i veli ova je koji go zema grevot na svetot vrst sebe. Gospod Isus Hristos dojedja pri Jovan i Jovan mu vika, zarem ti pri mene dojedjaš, ja treba da vidim krsten od tebe. Gospod Isus Hristos povtorno, smireno, kompatuva na to da bude poslušan. Da napravi go svega toga što treba da se napravi, reći sve što treba da se ispolni. Blagočesti i hristijani, smireno Jovan go krštava. Zar je lesno da se postavi rakata na onaj koji što ja sozdao Vselenata, koji što sekoja planeta ja kontrolira, koji što mi dava vozduh, koji što sonce tog oblekom go svetlina. Но ете, послушно свети Јован го потопува Христос, се додека Христос бил под водата, не се случувало ништо, еден диалог меѓу нив двајца. Но кога излегол од водата, се отворила небесата и светиот дух во вид на гулав слегува врз Синот Божи, врз Господ Исус Христос. И се слуша глас од небото, ова е мојот возлюбен син, кој е по моја волја. Благочести и христијани, прв пат во историјата на човештвото, Света Тројца се открива на човекот. Го имаме Христос, кај што излегува од водата, го имаме Светиот Дух во вид на гулав. Не отелотворен туку како гулав. Слегува врз Христа, покажувајќи кој е Синот Божи. А Отецот го потврдува неговото предвечно раѓање. Син по раѓање, а не како човек по благодат. И не упатува на тоа дека треба ние, луѓето него, да го слушаме. Се она што тој ни кажал да исполниме. Благочестиви христијани, да застанеме и ние сега смирено, да дојдеме овде да го фатиме крстот, не со гнев, туку смирено, со љубов, со трпение. И така да го фатиме нашиот крст кој што треба да го носиме преку целиот живот, крстот Христов, исто како што Христос го носил својот крст до Голгота, до крајот на неговиот живот. Слава на Светата Едино Сушна, Животворна и Неразделна Тројца, постојано се ги секогаш и во вечни векови. Јас би ве замолил сега, ќе имаме водосвет, се додека не почнеме со пење на тропарот на Свети Јован во Јордание, да не влегувате во вода, да не ви стои. Благословен е нашиот Бог, постојано се ги секогаш и во вечни векови. Амин. Гласот Господов над водите извикува велеќи, дојдете, примете го сите, духот на премудрост, духот на разум, дух на страв Божи, од Христа кој се јави. Човек се дошо на река.
Сам ти човеколюбив цару, дојди сега преку слегувањето на твојот свет дух и освети ја оваа вода. Младико, освети оваа вода со твојот свет дух. Сами сега, младико, освети ја твојата вода со твојот свет дух. Младико, освети оваа вода со твојот свет дух. Ние крштајуштис ја Тебе, Господи, тој ческо и јавис ја поклону. Родителје Бога, свидето се ваше Тебе. Ја Сина именуја, и Дух видје голубиње, извество ваше слове се утврденије. Јавлеј си ја Христе Боже, и мир просјеште и слава Тебе. Jordan je kre...
Возлюблена Готя сина именуя, и дух від'є голубиня, і звесово шестове се утвердение, являйся Христе Боже, і мир просєш те й слава Тебе. Rodin.